вчера 8 ноември околу 17 часот на бројот 112 во ЦУК стигнала пријава од едно лице кое што пријавило дека заедно со својот пријател планинар планинареле некаде на подрачјето помеѓу врвот Бакрдан и Тито врв. При тоа лицата не успеале благовремено да се симнат од ова подрачје, се изгубиле поради настапувањето на ноќта и побарале помош. Од страна на Центарот за управување со кризи веднаш е известено МВР, ДЗС, итната медицинска помош и територијалната противпожарна единица од Тетово. Набрзо потоа полициски екипи и тимот на пожарникари се упатиле кон местото на несреќата. Половина час подоцна повторно се јавило истото лице и пријавило дека второто лице на кое што му се слошило, паднало, се лизнало во некоја бездна, за кое што тоа немаше информации да пријави колка е, се работи за бездната позади мене, која што е длабока повеќе од 600-700 метри. Од страна на МВР, поради сериозноста на ситуацијата, дополнително се ангажирани специјалците од ЕБАРА. Местото на кое што дошле специјалците и другите полицајци, како и пожарникарите, е ова место кое што е со снег, кој што бил замрзнат и било исклучително лизгаво. Малку подоцна на ова место само иницијативно доаѓа и директорот на Националниот парк Шар планина, господинот Ибрахим, како еден извореден алпинист, Надир, еден од нашите најдобри алпинисти со искуство во спасување. На ова место припадниците на ЕБАРА се обиделе да лоцират каде се наоѓа повреденото лице кое што пропаднало во провалијата. При тоа старешината од ЕБАРА се упатил во оваа насока, од каде што можел да има преглед, иако било ноќ, сепак имало полна месечина и имало одредена видливост. Но движејќи се кон горната страна, од каде што можел добро да погледне, се лизнал и летнал во провалијата. Пропаѓал по она што подоцна го видовме, повеќе од 600-700 метри. Завршил во провалијата. Припадниците на ЕБАРА цело време довикували и се обидувале да го добијат и првото лице кое што прво паднало во провалијата, но и нивниот старешина од ЕБАРА. Нешто подоцна, старешината, иако изнемоштен, се јавил преку радиоврска и кажал дека не знае каде се наоѓа, дека има повреди, но генерално се чувствува во состојба во која што може да контактира. Но, бидејќи се работи за исклучително стрмно место, Ибрахим и Надир се обиделе да пуштат јажиња за да можат сите заедно да се спуштат до местата да ги најдат двете повредени лица, но јажињата биле недоволно долги, биле околу 300 метри, а овде, како што реков, се работи за 600-700 метри. И затоа Надир одлучил сам со алпинистичка опрема да се спушти до подножието на оваа провалија. Веднаш потоа се упатил, би рекол со надчовечка храброст, со еден херојски чин, низ оваа провалија и движејќи се надолу најпрво налетал на лицето кое што прво паднало. Лицето било без свест, имало видливи повреди, не можел Надир, алпинистот Надир не можел да го почувствува пулсот, но во тоа време слушнал како довикува старешината од ЕБАРА. Надир се упатил кон старешината кој што бил во непосредна близина, не можел да го детектира само од глас, но ја забележал сијаличката од неговата радиостаница која што светела и потоа успеал да дојде до старешината од ЕБАРА. Старешината можел да комуницира, немал скршеници на рацете и нозите и можел да стане и потоа со, би рекол, надчовечка сила старешината станал со тешки повреди. Надир му помагал во движењето и се упатиле кон горна лешница, а од другата страна за тоа време се упатила други тимови од специјалците од ЕБАРА. Еден тим од специјалци останал овде, а други тимови пошле од долната страна. Првото лице кое што се повредило, поради тоа што се наоѓало погоре на исклучително стрмно место, била донесена одлука истото да се излече неколку часа подоцна откако ќе се раздени со помош на хеликоптер. Припадниците на ЕБАРА успеале да го пресретнат Надир некаде над бачилото, горна лешница,
и тие помогнале на Надир и на повреденото лице, на повредениот старешина, да отидат до возилата кои што биле веднаш до бачилото, каде што чекале два доктори, потоа полицаецот е однесен до најблиската медицинска установа, во свесна состојба и во состојба да може да комуницира. Некаде околу 5 часот и јас со тим од Центарот за управување со кризи пристигнавме овде на ова место за да можеме на лице место подобро да ја координираме целата акција на извлекување на второто настрадано лице. Но поради маглата во Скопје хеликоптерите не можеа да полетат на првото разденување, мораа да почекат најпрво да се крене маглата да може да полетат. Откако хеликоптерот дојде овде, имаше проблем како да го лоцираме лицето, повторно помогна алпинистот херој Надир и лицето, повреденото лице беше лоцирано, хеликоптерот слета во негова близина, специјалците од ЕБАРА го качија лицето во хеликоптер, лицето не давало знаци на живот, но истото однесено во Тетово, каде што го пречекала екипа на итната медицинска помош, која што за жал констатирала смрт. Голема благодарност, посебно до херојот алпинист Надир, благодарност до директорот на Националниот парк Шар планина Ибрахим, благодарност до храбрите специјалци од ДЕБАРА, кои што го ризикувале својот живот да помогнат на овие две лица, голема благодарност до останатите полицајци и до пожарникарите и сите учесници во оваа комплексна спасувачка акција. Би сакал да напоменам дека има уште еден момент и началникот на СВР Тетово се лизнал набргу после старешината од ДЕБАРА, но за среќа успеал да се задржи за некој од карпите неколку метри подоцна, истиот е во добра здравствена состојба. Благодарност до сите кои што учествува во спасувањето на овие лица. И благодарност до медиумите заради пренесувањето на овие информации.